Едноставно не ми се верува. Шо толку ме мрази жената? Секој можен час мора да ме испраша. Па ќе предаде лекција и истиот час ќе испраша за лекцијата. Кај се нашло тоа? Предава еден час за лекцијата и ќе каже едно. Следниот час не испрашува и кажуваме, а учебникот пишува друго. Учете од учебник, па после ни вика: „Не учете од учебник, не е точно ништо.“ Мислам, ама колку ме мрази, тоа е нешто страшно. Ќе отидам за некоја активност, на пример со класната, еве, на пример, за приредба некоја, јас и неколку другарки. Ќе се вратиме и мене ќе почне ми се дере, зошто јас не сум и дошла на час. Па, не е здрава нешто жената. Па сега, кога ме напна мене, па и уште на другарка ми се ја испрашува секој час. Па не може бе ли да прекине, старе? Колку години има? Нека си отиде веќе у пензија жената и она и таа другарка и наставничката по техничко. Сите наставници ги испоговара. За сите деца нешто лошо им фатија. Едноставно, нека си идат у пензија. Се сеќавам на денот кога почина како да беше вчера. Мајка ми и баба ми отидоа во болницата и се вратија расплакани. Ја прашав мајка ми каде е дедо ми, а таа ми одговори: „Дедо ти е на небото.“ Ја прашав дали ќе се врати. Но таа ми кажа: „Не, он само ќе не гледа од горе. Ќе те гледа и ќе ги прати твоите постапки.“